Најпрво сакам со голема гордост да истакнам и ми е посебна чест, бидејќи повторно сум избран за претседател на Општинска организација на Социјалдемократскиот сојуз и тоа е едногласно од целокупно членство. Бидејќи сега имаме нов начин на избор со новиот претседател, имаме нов начин на избор за претседател, самите ние се кандидираме и бев единствен кандидат од Струмица за претседател на Општинската организација. Со тоа, значи, моето членство ми одаде признање за моето досегашно двегодишно работење. Јас како претседател оваа вечер предлагам 18 членови на извршен и пет членови на надзорен одбор. И мислам дека сите делегати овие предлози мои ќе ги прифатат. Општинска организација Струмица е најуспешната и најдобрата општинска организација на Социјалдемократскиот сојуз во Република Македонија. Јас ветвам пред моето членство дека патот досега што го пославме со победи на избори ќе продолжи. Наша, значи, најголема желба и голем приоритет ќе ни е победа на следните претседателски избори и победа на следните парламентарни избори. Бидејќи имаме историска шанса нашата општинска организација да гласа за победа на овие парламентарни избори и да избереме наш човек за премиер. Тоа е нашата гордост на нашата општинска организација Зоран Заев. Затоа и мојата обврска е уште поголема да ја водам оваа општинска организација кон следните нови победи.